Со премудрост простум да го слушаме светото евангелие. Мир на сите. И духу и твоему. Ке се чита од свето евангелие според Матеја. Слава тебе, Господи, слава тебе. Да внимаваме. Во она време замина Исус во земјата Тирска и Сидонска. И ете една жена хананејка, откако излезе од оние краишта, повика кон него велејќи: Помилуј ме, Господи, сине Давидов, ќерка ми жестоко се мачи од бес. Но не ѝ одговори ниту збор. И приступувајќи до него, учениците негови го молеа и велеа: Отпушти ја, оти вика по нас. А он одговори и рече: Јас сум испратен само при загубените овци од домот Израилев. Ама таа, кога пристапи, му се кланяше и велеше: Господи, помогни ми. А он одговарајќи и рече: Не е добро да се земе лебот од децата и да се фрли на кучињата. Но таа му рече: Да, Господи, ама и кучињата јадат од трошките што паѓаат од трпезата на нивните господари. Тогаш Исус одговори и рече: О, жено, голема е твојата вера, нека те биде според желбата твоја. И во тој час оздраве ќерката нејзина. Слава тебе, Господи, слава тебе. Отец благослови. Господ. Христос на оваа средба покажува една друга страна од себе, како да не му е грижа за страдањето на жената хананејка. Дали во Христа имало некаков презир и недостиг на љубов во тој момент? Па не е можно оној кој што од преголема љубов се воплоти и дојде во светот да мрази. Затоа што он како Бог совршен, толку од љубов се смири што прими човечко тело заради нас, да не поучи, меѓутоа и да пострада заради нас. Но иако и апостолите постојано му велеа на Христа отпушти ја, зашто најверојатно и ним им здосадило да ја слушаат како го моли Христа, тој отпрво ништо не одговараше. Он како Бог ја знаеше нејзината вера, меѓутоа и нејзиното смирение. Затоа не сакаше отпрво да ѝ помогне. Заради таа скриена нејзина вера, а можеше тоа да го направи. Он сакаше да го открие рецептот за исцелението на нејзината ќерка, нам да ни покаже на кој начин и ние за нас да бараме исцеление. Затоа што човекот кога се му е намирено во животот, кога ништо не му фали и се добро му иде, тогаш надевајќи се на своите сили, тој е сигурен во себе и не бара од Бога никаква помош. На тој начин и не дозволува на Бога да му се вмеша во животот. Но човекот кога најмногу ќе западне во животот, било физички, било психички, тој тогаш го бара Бога. И во најтешките моменти најмногу може да се искаже себе си. Тогаш нема повеќе што да изгуби и тогаш е најискрен. Задира во најдлабоките делови од својата душа и ги вади нив на виделина. И токму заради нас беа упатени лошите зборови кон хананејката. Тој на некој начин не ја увреди за нас да не поучи. И тогаш кога ние мислевме дека таа ќе се увреди, таа го извади она длабинското што го имаше во себе. Не и беа битни навредите, понижувањето. Не и беше важно само нејзината ќерка, Господ да ја оздрави. Но искуството не учи дека не треба да се биде смиренот и таквиот луѓето обично го уништува. Па Христос во блаженствата рече: блажени се кротките, оти тие ќе наследат земјата. Значи, сосема спротивно од она што ние го знаеме како треба да се функционира во овој свет и век. Но единствено кроткиот човек се преиспитува себе си. Оној кој што мисли дека е совршен, не размислува за постапките и за делата.
смета дека нема потреба да бдее над себе, да внимава на себе си. А до таа состојба може би времето кое што не обкружува ни допринесе така да и ние функционираме. Постојано некакви обврски, кои што иако ќе ги завршиме, пак немаат крај. Значи, пак имаме нешто што ќе остане и за утре. А во текот на денот, никогаш не оставаме време за себе си. Оти човек ќе се спаси во оној момент кога ќе се спознае себе си. На нас може да ни помогне тоа што ќе го земеме понекогаш Евангелието во раце. И откако ќе се соочиме со законот на љубовта кој што Христос знатре го проповеда, тогаш ќе можеме да се измериме себе си докаде сме и колку вредиме. Бидејќи човекот, читајќи ги заповедите во Евангелието, гледа дека стремат кон едно совршенство, откако ќе проба самиот да ги исполни до крај, во целост, тогаш ќе свати колку е немоќен. Ќе свати колку му треба да стане совршен. И на тој начин, во Евангелието, не друго, нема да сретне само букви и листови хартија. Туку ќе се сретне со Христос како личност, кој што тие ги исполни. И на тој начин веќе нема да се мери себе си со човек, туку со совршен Бого човек, кој што е Христос. И тогаш ќе го смени мислењето за себе. Ќе сака да стане како Христос што е, а не како некој идеолог во оваа земја. Па така, Христос веќе и како исполнител му се појавува и како помошник за да го достигне тоа. Оти Адам не стана Бог заради тоа што сакаше да стане сам со својата сила Бог. Тој падна, не успеа во тоа. А светителите наши кои што ние ги славиме како обожени, станаа тоа што се по благодата Божја и со силата Божја. Затоа што спознаа колку човекот е ограничен и поради гревот паднат. Единствено смирените луѓе ќе можат со сето срце да повикаат Господи помогни. А што ќе се случи ако човекот горделиво го отфрли Бога и неговата помош? Па тоа веќе се има случено. Ќе го цитирам Максим Горки, кој вели: човек, колку гордо тоа звучи. Во времето кое што живееме, и предходно имало такви луѓе, кои што контролирале со масите така што ќе ги чешкаат по уво или ќе ги тапкаат по рамо, или супериорноста нивна на другите ќе им ја билдаат буквално. Така најдобро се контролира човек. Кажи му дека тој е најдобар. И такви лидери постојат и во верските организации, во идеолошките, политичките организации. Меѓутоа, тоа е познато и кај материалистите. Едните го, односно првите го убиваат другиот кој што е различен, а последните го убиваат и Бога. Меѓутоа, следбениците на такви луѓе секогаш стануваат идолопоклонци, затоа што се поклонуваат на човек, а човек е создание, а да се поклонуваш и да обожуваш создание значи да бидеш идолопоклонник. Живот и на праведник и на грешник, и на човек што верува и на човек што не верува, исто така ќе се соочи со проблеми, едниот и другиот. Меѓутоа, разликата е во тоа што кога ќе дојдат оние проблеми кои што навистина не може да се надминат, оној кој што не верува, покрај тоа што му е тешка ситуацијата, тој ќе си го згасне животот во безизлез, во мака, во жал. Нешто со само ќе допринесе уште полошо да ја помине состојбата. Додека човек кој што верува и се надева во Бога, барем нема да си ја влоши состојбата, ако има и силна вера, и ќе излезе заедно со Бога, со радост од таа безизлезна ситуација. Затоа и Христос во Евангелието вели: кога вие, кои што сте лоши и грешни како луѓе,
кога вашето дете ќе побара риба, вие не му давате змија. Кога ќе ви побара леб, вие не му давате камен. Тогаш колку повеќе Бог ќе им даде добро на оние кои што просат од него. Сакајќи со тоа да истакне дека Бог навистина е единствен човеколюбец. Никој филантроп не може да биде над него. Па во таа смисла, подобро е да бидеме слуги на добриот Бог за добро, околку да станеме слуги на човекот, па макај тој човек да бидам и јас самиот, кој што сум огревомен и полн со страст. Амин.